Аерозагадувањето, односно присуството на PM10 честичките во неколку градови низ Македонија и натаму е загрижувачко, особено сега на прагот на зимската сезона. За прв пат владата на Македонија ќе издвои 1,5 милиони евра за програмата, која според нив за две години ќе го намали аерозагадувањето за 50%. Синоќешната одлука на владата за издвојување средства, заменик министерот за животна средина Јани Макрадули ја окарактеризира како историска. Ова програма има за цел во рамки на двогодишниот амбициозен план за чист воздух да го намали аерозагадувањето во Скопје до 50%. Додека во другите градови кои што се жртви повеќе од некои други, намалувањето во двогодишниот план е помеѓу 30 и 50%. Начинот на финансирање на активностите е почетен посебен фонд од 1,5 милиони евра и овие средства се покрај оние кои што постојат за различни активности на различни министерства поврзани со заштитата на животна средина и другите министерства во вредност од 20 милиони евра. Дел од долгорочниот план за борба против загадувањето е набавка на нови екоавтобуси. Европската банка за обнова и развој пред неколку дена информираше дека е одобрен кредит за финансирање на набавка на 35 автобуси на газ. Проектот ќе чини 11,8 милиони евра, од кои 10 милиони се од ДБОР, а останатите средства ќе ги обезбеди град Скопје и јавното сообраќајно предпријатие. Телевизија 21 го контактираше директорот на ЈСП Васе Толевски во обид да дознаеме дали и колкава сума преостанува да се плати за набавката на украинските и кинеските автобуси пред речиси 10 години. Не можеме да даваме такви информации. Јас сум директор на ова предпријатие 11 месеци, а автобусите се донесени пред 10 години. Според заменик министерот за животна средина Макрадули, меѓу мерките кои ќе се превземаат за намалување на загадувањето на воздухот, се намалување на данокот од 18% на 5%. За корисниците на централно грејење ќе се усвои нов закон за индустријска дејност. Ќе се засилат инспекциите за загадувачите, ќе се даваат субвенции за грејење на доматинствата и јавните институции со согорливи материи кои помалку загадуваат.